Министерството за внатрешни работи е задолжено, согласно со своите процедури, согласно со закон, да организира мирно чествување на овој настан. За таа цел, Министерството за внатрешни работи веќе ги презема потребните активности. Што се однесува до законот за странци, кој што вие го цитиравте, во државата странец кој има намера да присуствува до 90 дена во државата или во било кој период до, од 180 дена, а кој што му предходи на секој ден на престој, може да му се забрани престој, односно влез во Република Северна Македонија, доколку е лице за кое во системот за контрола на патници и возила е издадено предупредување за забрана за влез, доколку представува закана за јавниот поредок, националната безбедност, јавното здравје или за меѓународните односи на Република Северна Македонија.